svijetog ženi tuka. Češki koleto, ne treba dijeta kjeto. Od oktobar ga se trese sveto. Hitna dragi, Salvador Dali, otiden je u minus do punenje sali. Kje sviri me do posleden mik, kako orkestar na Titanic. Dragi, daj mi dobar timing, timing. Gaza jedna i na mene napravi mi. To što je tivok je višok, višok. Krenira se gore kod imam piškova. Sve koja strana, neka stana. Nemam bambe, samo plana. Mrsen zvuk, zdrava hrana. Nema stop, ne znam što ni stana. Album na vratok, nema štama. Po navika baram galama. Ajde si te da već ujam, što? Ajde si te da već ujam. 3 2 1 Da već ujam. Redko smiren se koji može da rapuva, ne i da gine se koji saka titula, no ne i da gine se koji može da trne, no ne i da stigne. Nema mamurna scena, ova klin so kline. Disko deli kod glasen, ko smilen gi fajt ja pa nikako da se mile. Da li ova dile kupile smenici dile, ova stile turi tura da se pije. Ova je ludnica, tuka sam klijen. Sećam ko skreć, piki piki dijen. Neki gledam ko spam u dijen. Carpe diem, denot napetije. Rapo tapatije, ova napad lije. Ti je mnogo dobro zna ko je pro, bro. Po dobro ne mi glumi ludilo, jo. Zvuk trese dragi epicentar. Na žurka otvaranje seću lenta. Ajde si te da već ujam. Što? Ajde si te da već ujam. 3 2 1 Da već ujam. Dragi mi Vili, ne znam koga posledan pat odela moja pesna na televizija, ama ja se za to vilam дека Телма секогаш прави некаква убава дистинкција, па еве, убаво е да се слушнеш и да се видиш денеска на национален сервис. Што велиш вака? Нели добро звучи, драги да, Кацар, да ве чујам? Добро звучи да ти кажам. Добре, може да. И да идела некоја песна на телевизија, ама ја не сум ја фател. Можна и тоа. А, фала што ме покани, фала што сум ти гостин, Марко. Е, обострана е честа и веќе ја искористам сега јавно приликава. Значи, ми пиш... зачуван во мојот телефонски именик како Драган, Аномалија, Иноватива. И сега ми враќаш некои убави моменти на реминисценција од 2012-2013 за некои проекти, веројатно. Mm-hmm. Со тогашната и се уште актуелна емисија, можеби која што ја поддржува македонската музика, и јас не можам да следам дали се уште во тој формат, меѓутоа Стисни плей беше практично емисија во која практично немаше седмица како не ги промовиравме или не бевме најдобрата реклама на музиката во тој период, па и за хип-хоп сцената. Да, да, ми текнува на тоа време, стварно обработувавте македонската музика. И ја гостував тоа што мојот бенд Аномалија Натива сам. Така беше? Да, да те коригирам. Да, не сме активни више некои десетина години, но затоа сум активен на некои други полиња. Во тоа време по електронска музика, како типот на драмен без правевме со тој бенд. Да, меѓутоа секогаш си бил во кохезија и релација со жанрови Мал Милион, некако што циркулирале под сега веќе името на Драги, Драги, Драган Ивана. Да, во последно време сум поише насочен, мислам од секогаш сум бил кон хип-хоп музиката, меѓутоа немало кај мене некои да речам жанровски бариери кога станувало збор за експериментирање. Се уште знам да направам drum and bass парчиња, да соработувам со хип-хоп артисти и да е некој бленд од повеќе жанрови таа музика. Знаеш како бе додека одеше твојот спот и додека го правевме ние сценариото и нели да речам тематиката која што ќе обработуваме оваа седмица,
практично и да не се сетив кога последен пат најбрзо сум имал хип-хоп артист. Веројатно тоа не е, може би, вина на вам како артисти, тоа може би моја или вина на медиумот, ама не секој пат нели можеме да бидеме во чекор со се што се случува, премногу има нели сега адреси на лабораторија на функционирање, дали тоа е музика и така натаму. Ама може би овие работи ќе ти ги вратат почетоците на трап да тет. Нели нешто што е всушност на некој начин твое чедо. Не ми се верува дека практично ми носите еден убав звук, ќе збориме сега и за платформата, меѓутоа не ми се верува дека ми носите еден звук со кацар и ја користите неговата позната фраза кога излегувате на сцена практично да ве чујам. Нели тоа е и на некој начин една поддршка кога артист ќе се ослободи и практично сега сцената е негова. Така, песнава е на некој начин ода на нашите настапи. Пошто со Кацар веќе настапуваме, не знам, може повеќе од 15 години заедно. Најчесто активни, нормално, на македонската алтернативна хип-хоп сцена. И да ве чувам беше онаа негова фраза, што секогаш ги... Активира сите емоции. Да. Кога ќе заврши песната, онака сака да ја активира публиката и направивме нешто на таа тематика. Песната е најава за еден проект што го правам јас, тоа е мој нов албум. Да, ти најави всушност дека со да ве чујам практично е најава на студискиот албум. Само да прашам, нема да погрешам, дали микстејпот Драги слушатели беше пред некоја година, можеби промовирано така? Да, 2020 излезе баш пред март, пред пандемијата, кога... Календарски три години имаме тоа. Да, за тоа го памтам толку лесно. Да. И се сеќавам дека во тој период баш некако ги глорифицираше и градежните зафати на нашата централна подраќе. Да, тоа беше една година потоа, еден нов проект. Тој ми беше сайт квест, баш го правев за време на пандемијата. Има време да експериментирам тоа шмаце повеќе. Знаеш, нема настапи, нема ништо и можеш да се пробаш. За мене тоа пандемијата беше едно... Кога седев под дома, го искористив за да се... Искористувачки не е добро, да, може би. Да пробам нешто што не сум го пробал со музиката. Кензо Танге, така беше, ако не се лажам, тој сингл? Да, песната беше Кензо Танге. Беше една од траките на албумот, наречен Неврзаните. Имаше таква малце поп, електроника тема. Да, нормално и малце хип-хоп секогаш. Меѓутоа беше критика за сите градежни злосторства што се случуваат во Скопје. И се случуваат. Веројатно ќе треба некое продолжение да направиш. Бидејќи од тогаш до сега мислам дека е мултиплицирано се што се случува, како да се стимулира нешто тоа, не да се стопира. Па нема запрено, ја мислам, последниве 30 години. Да, убаво кажам, 30 години. Може би не бевме толку... Сега е нормализирано, тоа е проблемот. Сега е нормализирано. Практично, мислам дека во првата деценија до самостојување на нашата земја, 90-тите беа некакво, може би, Скопје беше посебно јадро, имаше децентрализација на културата и на спортот, практично сите градови, па и помали или поголеми, некако функционира засебно. Фокусот денес е се тука, па практично веќе да не знаеме што седи зад тие кулиси кои се создава тука и прави такво едно злосторство и... профит на... сметка на сите граѓани, па и на нивните деца, и на нашите деца, воедина на сите. Да си се гордеш за ова вака, баш ти ги пуштам овие на некој начин прикази, видео илустрации, да ја запознаеме публиката. Сепак, нели, имаме и повозрастна публика и популација. И велам дека ова е платформа која што треба да искористиме да допреме и до широката јавност. Поточно, нели, секој гледач на Телма телевизија да свати дека хип-хоп сцената е една од можеби најактивните во светот, која што прави и револуционирни подвизи. Меѓу другото, сакам да ми кажеш накратко за развојот на платформата на Trap the Fuck Up, всушност како започна и каде сега може би го гледаш таму поблиска иднина, како платформа за или како што почна, веројатно само нештото ќе се шири. Вака, почнавме пред 10 години со TDFU, кој што кажа, пошто во тоа време никој не го обработуваше овој саб-жанр на хип-хопот, трап музика. И решивме да се споиме група на луѓе кои што стварно ни значеше оваа музика. Ни ја ежеше кожата, да не речем, и да направиме настан по тој повод. И во јуни 2014 се случи тоа првата собиранка во Капанан. Одлично поминавме што од старт и од тогаш до сега се случени од прилика 50 настани, дел во МКЦ,
дел во Охри, тоа ревче на Трап е една од познатите журки која правиха низ годините. Трап пикници, буквално ни сите градови скоро во поголеми градови во држава, како и во Скопје многу настани. Ова се само дел од настаните, сега да, што можеме да прикажеме. Ова конкретно беше еден одличен настан во бившото кино Вардар, мислам се случуваше. Така да, секаков тип на забави поврзани со трап музиката и мислам дека знам дека бевме сигурни први во тоа време што лидери бевте баш така ќе се изразам. Мислам дека создадовме некој начин на нова сцена за новиот модерен хип-хоп звук во Македонија. Тогаш кога го почнавме, ова беше прилично андерграунд, меѓутоа со тек на времето можам да кажам трап музиката, односно трап хип-хопот стана најмејнстрим музика во свет. Во моментот и се уште го ради држи. Тоа ради нас, меѓутоа во моментот кога почнавме немавме ни предвид дека ќе биде нешто што е волку големо. Револуционерни движења се случија последните години, мислам дека сега и сето тоа се моделира некако и со новини, речеме, артисти кои што нели ја подржуваат таа трап сцена. Не знам, јас прв пат се запознав преку Major Lazer. Тука некако почна моето запознавање, може би, ајде, по-комерцијално nice. со трап сцената. Не можам да кажам дека и од тој сектор се многу слушам, меѓутоа почитувам. А меѓутоа, верувам дека во целиот процес на создавањето на ТДФУ практично беа и не знам, Bass Infusion, нашиот познат Дарко или Iris Scratch. Така, да, некако, баш исто крвни пријатели твои, за да може да го... Да, многу луѓе помогнаа да се изгради ова, Дом Плеа и Кика од МВРСВР, Секси Марса, Iris Scratch можам да ги именувам и Bass Infusion како некои највлијателни што помогнале да се изгради Трабла Факап, кој што е. Да, екипата нормално малце се менува со тек на времето и секој го тера својот филм, меѓутоа идејата ТДФ уште постои и сега наскоро и ќе го славиме 10-тиот, ќе го одбележиме, оваа година го одбележуваме 10-тиот роденден со серија настани од кои првиот се случува токму за скоро време 23 март во Лабораториум. Прекрасна локација, мора да признам. Да, 10 часа забава за 10 години Trap the Fuck Up. Која се случува датум, знаеме? 23 март, сабота. Тоа е сега? Значи, како сега? Сме те погодили? А инаку не знаем за 10 годишниот јубилеј, практично беше повеќе, нели... Мислеше поскоро, е така? Нешто мислев мај, може би, ќе биде искрено. После си рече, леле, стари сме. Се погоди коинциденција. Тоа да не збориме, да. Добро, кога ќе се сетам сега, нели, на аномалија натива, практично... Знам дека промовиравме со вас и студиски албуми, не знам дали имавте два повеќе. Сам дека за вториот дојдовме. Веројатно така беше, да. Веројатно така беше. Кога, речам, почна да замира аномалија натива приказната, почна да се создава ТДФ приказната. Мислам, првите две години буквално аномалија натива настапуваше заедно со Андреј како на забавите. Меѓутоа, полека престанавме да бидеме активни и еволуиравме, мислам, јас еволуирав со активност во ТДФУ. Одлично. Сакам да те прашам, дали сега работите може би повеќе онлайн некако, да речеме, ТДФУ да добие некоја по-комерцијална, ма и по... Да ти кажам, оберна, да речам, конекција со светот. Не знам како, бидејќи вие постојано биографијата ја надополнувате некако со артисти, со музички спотови, со проекти. Ние сакаме да го тераме алтернативниот филм, што го сме го започнале и во никој случај стварно не сакаме естрадно да се поставиме спрема овој цел проект. Пошто од самиот зачеток не била целта да промовираме нови ствари, нова музика, луѓето што не ја слушнале до сега, што може би не добива толку внимание. И сега наоѓаме нови македонски артисти да ги инволвираме и тоа по дефолт не може да биде нешто што е естрадно, пошто бараш нешто што е ново, што се уште не допрело до широка публика. Знам дека Young Daddy исто е едно момче кое што сега во моментот е во Подем. Young Daddy, да, има доста настапи кај нас, поздрав до него. Последно настапи на Trap Slavia. Тоа ни е еден формат каде што ги собираме артисти од бивша Југославија, затоа и Trap Slavia. И најчесто го правиме во МКЦ, меѓутоа никогаш не исклучувам опцијата да го направиме и на друго место. Интересен формат и да,
кој што спомна Young Daddy и многу други артисти, првиот можеби настап го имале на Trap Da Fuck Up. Зборам за луѓе кои што го тераат овој трап звук. Имено. Дали што ми беше моментот планирате фестивалско издание некое што годинава можеби ќе се одбележи, што би кажете како Оревче, некои такви давнешни времиња? Не знам дали јубилеот ќе донесе некои такви датуми, дали можеби во текот на цела година јубилеот на 10 години за да се обстои на нашата сцена денес, практично имаш и доста голем број на опоненти, рибали кои што понекогаш ќе знаат нели да ти го наручат имиџот. И еве, бидејќи колеги ми била дека сме при крај, би сакал само да го надобрзаш на одговорот и ова дека има веќе соработки со светски познати имиња. Да, пред скоро време направив еден ремикс за Spotty Wi-Fi и Bambi. Bambi особено е голема легенда во американскиот хип-хоп, во тој јужначкиот звук, една легенда која што има сработувано с имиња. Гостува на хитови, најголеми хитови на Beyoncé и Jay-Z. Направив ремикс за време на пандемијата, да ти кажам, и они решија пред скоро време да го издадат, а пред скоро време, мислам пред 9 дена, излезе со видео, излезе на Worldstar Hip-Hop YouTube каналот. Одлично оди песната, више мислам за 9 дена направи некој пола милион вјуз. И се надевам ова ќе ми отвори малце врата да, пошто стварно не само јас и многу, има луѓе што многу долго работат време хип-хоп и продукцијата им е на некое ниво светско, да речем, и се надевам ова ќе отвори за мене бар некои врати да како продуцира... Како не, нови полиња на интерес, така? Да продуцира музика надвор од границите на Македонија. Мислам, јас веќе имам соработки со артисти што се од Канада, од Франција, и од Бугарија сега скоро. Така да сакам малце и да ставам... Фокус да оставам интернационален белег во мојата работа. Супер. Само да прашам, летово ќе биде активно за ТДФУ? Значи, више го најави, да, планираме да не биде само еден настан 10 годишнината, туку да ги посетиме најмалку, ајде да речам, трите трап центри во Македонија покрај Скопје. Битола и Штип сигурно. Браво. Можно и во Тетово да правиме нешто и повторно во Скопје да ја завршиме годината со уште еден настан. Нема фаќајте за збор, значи, ова се плановите. Ке се видиме повторно. За сега сигурно е само лабораторија. За 23-ти, така рековме? 23-ти сабота, покажувам сите љубители на модерниот хип-хоп звук да дојдат во лабораторија. Ти благодарам што денес супер изгледаше Тилма, благодарение на Драги и Катар. Да се вратиме на некои убави времиња на хип-хоп револуцијата и се гледаме за скоро за следни датуми. Драган Иванов, Драги, го заокружува денешното издание на Утринска на Тилма. Ние ве чекаме утре во 6:55. Прегратки, да се до вас, чувајте се и бидете добри едни со други. Чао, чао!